Убавината, драги мои, е секогаш во споделувањето. Сите тажни луѓе се тажни на ист начин, ама затоа пак сите кои се радосни се радуваат и прославуваат на свој посебен начин. Затоа споделете со нас радост и насмевки за да абсорбираме и акумулираме максимум позитивна енергија која ќе ни биде потребна за да неделата што е пред нас и ја направиме што поубава. Затоа добро вечер од нас и нашите верни пријатели кои ја поддржуваат оваа емисија. Генерален спонзор е Визијана, природна минерална вода за вистинска свежина на вашата мисла и акумулирана енергија која го движи вашето тело. Тука се и другите кои исто така се наши партнери и ваши верни сојузници, нудејќи ви се што вам ви е потребно. Алфи Техно Центар со илјадници производи во своите два продажни салони во Скопје и Куманово, соковите Кватро и Сано кои ги има насекаде во целата држава како задолжителен прибор за посакувана свежина. Млечните производи на бучен козјак, вкусни, здрави и препорачливи за сите генерации подеднакво. Детергентите од Арис за чисто, уредно и секогаш средено до перфекција. А Тетра Мебел пак е гаранција за удобност и чувство на припадност во својот топол дом, како и во нашето студио. Ете, тоа беше само мал вовед, а сега и малку совети за некои корисни работи. Ќе го правиме тоа од емисија во емисија. Еве, вечерва, например, можеме да научиме како да заштедиме. Дедо ми, можам, иако не со кејв, комотно да го дадам тука за пример, оти бил познат како најголем циција во нашето мало. Замислете, тој еднаш, кога ги дал на баба ми да ги чисти оревите, и ја одзел вештачката вилица за да не јади, оти му биле за продавање. Да не биде покус и татко ми тргнал по неговите стапки, иако за себе не сакаше човекот да каже дека е циција, туку само добар домаќин кој знае како да заштеди. Често ми велеше, синко, чувај беле паре за црне дане. Не го послушав, ама така велеше. И беше некако опседнат со непотребно вклучените сијалици и веруваше дека тие најмногу ја зголемуваат сметката за струја. Одеше така позади секој од нас и ги гаснеше. Тоа му беше обсесија. Човекот беше толку убеден во нивната штетност под жебот, што не само кај нас дома, туку да можеше и уличното светло ќе го изгазнеше сосема. И опште впечатокот дека мажите некако повеќе штедат од жените, Оти тие многу сакаат да шопингуваат, мислам, на жените, посебно ташни. Мале, докажано е тоа, скроз. Абе, дај на жена 10 ташни, ќе ја одбере најубавата и најскапата, ама дај 10 мажи, ќе го одбере најголемиот токмак. А мажите, драги мои, мажите штедат и кога купуваат. Да, па макар тоа било и за 8 март. Еве, кога продавачот ќе го праша мажо дали сака да одбере нешто поскапо, тој веднаш учтиво вели, не, дајте ми нешто поевтино, ве молам, за жена ми купувам. Ние вечерва нема да се штедиме, не, иако сме старија и дртави помалку, ама нашиот гостин е млад и перспективен, ама веќе докажан и етаблиран. Бидете со нас и проверете дали е тоа така, но пред се, видете што се ќе можете да гледате. Ете, жено, све сам ти купија. Нова е фер, коректна, ти кажу, другар, и баш жена у истинско смисло на збор. И истинску слику, кој како жена. Нема везе дали е пијан или трезан. Па тој може да ломоти без везе и без смисел са сати. Оди бре кад грабната е микрофон, па почна да вие, оние музиканти се изнервирава бре, фрлива, тој бакшиш назад, почнава да пакуjem ствари и одма сакав да си идем. Па секирам се, не е такој. Доволно е само плати да ги кажеме, па заедно си плачево. Економија слаба, здравство некако никако, стално тако. Пред да почна да поје сликање, тегли една, тегли друга. Да. А имаше од 17, пример, до 57. Па ти си најбови. Па мога си мене да ме викаш да ти биду пратеќи вака за тие од ПСЛ, например. Тато бе,
Од што ти е помодрело око? A što? Od misljenja, sinko. Како ме тато од мислење ти помодрело око? Партнери на Нема љутиш и најдобрите од Куманово. Генерален спонзор Минерална вода Визијана. Спонзори Алфи Техноцентар, Сокови Кватро и Сано, млечни производи Бучен Козјак. Помагатели Детергенти Арис, Тетра Мебел. Мат. На здравје. И за здравје. Зашто за здравје? Затоа што е најбогата со магнезиум, за правилна хидратација и физичка активност, за намалување на стрес и мирен сон. Значи, на здравје, за здравје и ај са здравје. Природна минерална вода Визијана МГ290. Мултимедијанет во соработка со Алфи Техноцентар ви нуди можност за купување на LED телевизор на рати по ниски цени и без камати. Вистинска промоција за сите нови актуелни корисници кои ќе го обноват договорот за кабелска телевизија. За повеќе информации во наплатниот центар на Мултимедијанет. Единствена можност како до LED TV на рати, а без камати со Мултимедијанет. Во животот промени многу работи. Ги бенував и девојките, се додека не ја пронајдов вистинската. Само едно нешто не сменив и беше секогаш до мене. Сано, мојот најдобар пријател, кој дури и мислењето ми го освежува. 30 години Кватро. Квалитет кој не се менува. Ете, жено, све сам ти купија. А што ми купи за 8 март? Ај погледни низ прозор. Гледаш ли го тој црвено лимузину паркирано пред врата? Виду го. Исто такво сам ти купија. Шминко. Кармин. Црвен. Прошто ја мислио кажа дека од сега натаму ќе се викам од такои по-стари, по-озбилни луѓе над 70 години, зашто само они ми се одушевљавав на моја младост. Кажа и одма излажа. Овој вечер гост ни е по еден млад дечко, дечко што преубаво пое, дечко што се прослави такој што наступуваше нон-стоп на надпреварување за млади таленти или млади певачи. Он се вика Мартинијан Кириловски. Мартинијан, добро вечер, добродошли у Нема љутиш. Фала ви пуно, фала ви на пријатну атмосферу, фала ви на преубав пречек, така да мислам дека ќе си пројдемо феноменално. Што правите ви како сте? Ја теа ти? Ја, докуде ова. Кувановски мовет. Најпознат кувановски мовет. Што правиш? Ја теа ти и ја теа. И све е кажано. Да, све, у две реченица све си кажа, нема потреба што одвориш. Ма нема две реченици, три збора се Три збора. за нас сасвим добро. Као у реченица напише. Одма гаѓам у главу. Нешто што тебе највише те прослави. Гранд шоу. Звезда Гранда, да. Да, Звезда Гранда, добро. Имаш и гранд шоу. Имаше. Ама сам гаѓаел у главу. Ама тоа е порано 2004 прво, ама добре. Звезда Гранда, пред тој неколку надпреварувања, сите мои... Сите наши А наши, не твои. МТВ. Наши. Наши, добро. Звезда Гранда, колку години учествува? 2, 3? Не 2, 3. Три. 3 години, од кои 2 испадна у полуфинале и 2018-2019 сезоно. Ја конечно влегна у тој финале. У финале 10 најбољи да се така ли? Не, Повише, 16. 16, аха. И ја го освои пето место. Така да сам задоволен многу од тој шоу. На некој начин тој ми е една
одскочна таска за Тако е. понатаму. Значи, одличен пет. Одличен пет. Одличен пет. Одличен пет седи. Мисли прв да си единица да стои пред. Не, одличен пет. Ке мислиш у школа? Стојало баш окей, таа е единица од гранта, ли добро? Таа е посакувана Таа е баш единица. посакувана. Па дори родители би се радувале на тој единица. Браво, синко. Сам ли се пријавуваше или некој Сам сам? од Браво, ти си генија. Значи, све- Како се аплицира? све ја. А умееш да штракнеш што ја не умееш тие работи. На интернет ли го се пријавувате? Да, на интернет. интернет и после ти они звонив, ти идеш на аудицију прво тој у Канал 5, па после у Белград и иде дале. Прв круг, втор круг, трети, четврт, пети, шести, седми, осми, девети и финале. Тоа е доста... Како и кажа, оно пројде 12 месеца. Да иде тако и баш лако, а? Како алва. Не е баш тако е. Ајде долови нема со тој атмосферу, како е, напнато ли е, ти ги кажа прв, друг, трети, пети круг, што се дешава измеѓу тие кругови? Океј, идеш, наступаш, да кажемо пројдеш, после тој измеѓу, имате ли вежбе? Пошто мислам дека први два пат што наступува нема сте ментори. Ментори, да. Тоа После се беше, уведе. Да. После се уведе. Ене ми е ментор и Челена. Карлеуша, да, Карлеуша. Тој Он знаемо. осмех на лице, добро. Тој знаемо. Ја у тие 8-9 месеца све е било, значи, отидеш у Белград едну неделju, па се вратиш. Седиш 3-4 дена одека, па отидеш едну неделju, веро, па 2 дана. И цело време е било под некој интензитет јак, така да имале смо све, значи, и журке смо имале тамо, и приватни Часови, да? асови с њума, с професори, така да све е било, ја од моја страна ќе кажу, све е било на едно високо ниво и на некој прејак интензитет, што рядко кој може да ги издржи, да ви кажу па. Затоа што и тој што се снима тамо све си под некој притисак едно друго, само ти треба и јака психа, јак мајндсет и он. Јас за тој праша дали е напнато. Предоставljam Јелена Карлеуша и уосталом сви ментори други имав своји екипе, не работив само они со такмичари, пошто пуно зимав по 30-40. Добро, Босана знам најмал се си земе, он земе 7-8 души, не се мучи многу. Мирна глава, после Ти мирна. помисли човек дека е Црногораца, не Босана. Да. Што се дешава таму позади сцену? Кажа дека е напнато, док чекаш ред да се појавиш ти. Има ли трема маца? Оно трае едно снимање, трае си пример 7-8 сата. И ти едноставно тиеш и скапеш на цел ден. И најокей е било за тога човека што пое, што искочи да пое прв втор, например, или трет, за да завршиш. И тераш. Пројдеш, не пројдеш, мирна ти глава. Али тие што се биле, пример, 8, 9, 10, мајко мила, па ти спадне прицак, па ти се приспие, па си зимае нешто да јадеш, па ти се, знаеш, цела енергија ти иде таун, па си зимае и спија си 4-5 ракија си спија, оно пројде тој ните фаќа ни ништо. Па ти падне прицак од ракија, па тебе почне ти се спија, па спиеш, али цело време е било такво хапнато, а и мало е тој, измеѓу дружбе и мало, па седнемо и спиеме едно пиење, 2, 3, 4, нека знаем сме по 5-6 пиења да испиемо. Делува ли тој чекање на наступ? Ако чекаш поише, да едноставно делуе на твој наступ, пошто стално гледам кој год фати фалш лошо и спое, вика, многу сам преморен, настинат сам. Не, тој, да, могуќе и тој да држи воду, ама ако си спреман, ти ако си сигурен у себе, ти можеш да чекаш, ама кога ти очиш на сцену, развалиш. А од друга страна, па факт е дека ако си на крај, што да кажа пред малку, енергија ти падне, цел си такав некако. Добро, ама и тој се... Спие ти се, приспие ти се, ама на крај се оној кој ќе... И по тој може да се види талентот и спремност, кога Да, си професионалец, спремно, да кажемо, викаш, искочиш и дадеш све од себе, развалиш ако си веќе спреман за тој занат. Да. Спомна дека, примети дека се насмејавме, кога кажа Јелена Карлеуша, ментор. Да. Знаеш, поделени су мислења, њума пуно го сагав, ама пуно го и неќев. Да. Каква е она, у ствари,
Ај да кажу и приватно, иако ви ток... Имале сте и приватни дружби, Па- а еве кажи ни како Приватни- професионалец. Приватни сме имале 8,5 месеца, 9. Смо се дружиле с нјима, да кажу све, и на приватно, и приватно и за шоу. Она е, значи, нема врска тој што се представља на шоу. Ама она се пуно пут представља како важна, како некој што знае све, што Да, дели она се памет. представља и мало е ситуации, мало кад некога извреѓа за нешто И едно тоа е. друго, тоа е и мало. А овакој, кад се исклучи камера, она е сасвим друга. Значи, много е фер, коректна, ти кажу другар, и баш жена у истинско смисло на збор. И истинску слику кој ми се Кој како жена. Жена. Добро, значи, Еве ти тоа брате жена. на некој начин е дел од наступ, фактички креација на некој имидж, затоа зашто пуно иритира со тај свој наступ. Добро е да знаев дека и она обична, оној жена, Да, баш, жена баш. Тоа може ке престанев да смислуев лоши вицеви за њума. Знаеш га тој кад ги спремиле за стрељање, знаеш? Е? Па последниот желју кад кажувале двојца да ги стрелјав и тој еден вика мене последња желја ми е да го чуј најнов хит од Јелену Карлеуш, вика па после стрељајте. Добро, а на тебе? На мене последња желја ми е да ме стрељате првога да не го чуј последниот хит од Јелену Карлеуш. Добро, има ги многу вицеви за њума што се ги чуја. кажи му како идеш, Не се ги чуја. Слушај, да ти кажа, има вицеви за Чак Норис, ама пуна су истина. Ама да. Добар. Имаш ли некој понуду за дует? Кажи ми после овие твои наступи на Звезде Гранда, а и еве сега кариеру имаш своју соло. Ја можу да кажу, не може да го кажу како понуда за дует. У едно интервју Песва го прашале и Јелену, дали би она снимала с мене, пример, дует. И она кажа да, значи, ако искочи некоја прилика, ако искочи квалитетна песма и јака, ќе снимам дует, а овакој још увек немам збору никакво Некакво. понуду, мада би сакаја да снимам дует. Тоа сакаше Пошто следниот, с кога би сакаја? Немам дует. Тој ми фали. Мислам, ми Одговори фали. ми с кога, с Јелену, што се надаш Да, с njom, a Makedoniju ogromna želja, još od malo mi je s Елену Ристеску да снимам. Елена Ристес. Да, с njom je Ако ти е želja. незгодно да ги прашаш и двете, пушти ме мене, ја ќе ги прашам, а успут ќе може и нешто Може, да ги прашам. Договори сме се, договорено. Ето, немаш менаџера, нели? Ти сам си у целу причу, освен со Звезде Гранда уговор што имаш, ама добро ќе зажмури Саша Поповиќ на кратко. На кратко. Што он како да жмури на две толики наочени носи? Ама он гледа висок, млад, плав, убав. Зашто па они... Саша не би- Поповиќ? Не Саша Поповиќ. Висок, млад, плав, убав. Па не ли е убав, бе? А знаеш ли што се виде? За тебе Па зборам. бе, јас за Саша Поповиќ ќе зборам. Знаеш што се виде? Керко му видели си? Не сум. Леле, човече, најлоша комбинација. Женско личи на татка. Абе, боже мили, среќа ја што немам ќерку, ќе треба да дам грдни пари да го оддам. Озбилно ти кажу. Тоа е најлоша комбинација. Мислу, добро, има някои татковци што су лепушкасти, али ја и Саша Поповиќ, не, брат, да личи ќерка на нас никако. Кратко, кад почна со спојање, кад се одлучи? Моја прва свирка е била на 1. април 2011. Шалиш се. Да. 1. април. Да, 1. април. Цак се има 15 години, мислам. Да. 15, Така е нешто, супер. прва свирка. И, добро, И одзиваш? Супер, све супер. Па после доаѓа И Звезде Гранда. После све си почнава тија шоуа, некои си по Македонiju, едно, друго, треќо. Тако е да... Ово кој те гледам пред крај на прв дел да те прашам, веројатно спортуеш? Аха, гледаш се, па гледа се ти на огледалото вие, на вас, што идете у теретану, професионална деформација, ако ви ги извадим огледало, готово. У теретану има тој што се зголемува, смелуе. Нели, Смалуете огледало, зголемуете, да, ама зависи што гледаш на тоа. Кој што сака да гледа? Да, кој што сака. Ама не, ја те приметував дека пуцав малку рукавчики на тебе. ама И на гледам- тебе и шани пуца гледам све изгледат и на тебе шаните ти нешто. од вежбање. Njega mu je od teretanu, mene od kafanu. Ама јас за тој кој што не више не облачам. Кој год како купу за кратко време она зина сака да збори, место мене. Те толико се направи. Јас се пред некој вечер враќам од кафану 1 сат ноќ. Закасни, малку, забави се. И што кажа на жен?
Ja kažem na ženu dobro večer, ona posle sve kaže. I što trebaše i što ne trebaše. Baš sve. Она и ја едно време тако спротивставljаше се на жена, глумеше дека сум закон од куќу, па после чу дека у закон сви тражиле дуп. Па се пишмани, посебно мушки тражиле, пошто поише со адвокати, знаеш. да, поише со И за адвокати, тој. Теретана, тој ти е најголема пасија, така? Да, теретана. Прво појање, после тоа е спорт. Теретана, значи иду 4 до 5 пута во неделю, што се валја гледа, по мене гледа. Да. При крај на емисија ќе терamo да се раскомотиш, Така е, па да ќе се видимо нек се види раскомотиме. поубаво. Не мора да идемо до крај покупајќи како оној челик што беше, како беше тој што се надпреваруваше тој. А да, имаше ја Имаше тој. го тој. Петар Челик. Петар Челик. Видиш како постара генерација знае, ти не се Помага ли вежбање за појање, претпоставljам за кондиција, добро тоа и за ваши наступи? Да, помага и тоа е, тем помага, многу е битно да си спреман кад ќе идеш да поеш на концерт на наступ, да си кондицијски спреман. И диафрагма све тоа е окей, али кондицијски све да си спреман. Да можеш да издржиш тој темпо. Путовање, местење, идење тома, ти да, ќе отидеш у друг град, некад ќе преспиеш, ама некад ти е таква ситуација што отидеш, поеш, па мора да се вратиш одма. И малце тој си малце... И за тој ти треба кондиција за да трчиш до дома од друг град. Да заштедиш некој денар, отрчиш до дома, па се вратиш, па наступиш у Скопје и нема проблем. Знаеш, После да то удариш Да, пред да. до Охрид. Не у такву смислу, него у смислу дека си треба за да можеш да издржиш, да не ти падне тело, да не се умориш, али како физички, така и психички мора. У нашу работа на наши гледачи ги треба само концентрација, не толку кондиција, да може да не издржи в нас цели 45 до 50 минута и да не га смени у канал. Надам се дека ќе останем со нас. Пауза со некои други содржина, па се враќаме после па со Мартинија. Ломоти. Кај ќе го погледнеш овој на прв поглед, здрав, прав, све си е таман. Отворили уста да меља како воденица, не застануе. Нема везе дали е пијан или трезан, па тој може да ломоти без вези и без смисел са сати. Може со зданови брвља. У народ познат како алапача или јазичар. За njega поговорка ќутање е злато не важи. По занимање може да биде дрвен адвокат, а хоби кое би му одговарало е сплеткарење или евентуално оговарање. Да не се падне да седи до тебе у биоскоп, ломоти, уста не затвара и у исто време еде, пуцки и плюка около njega или у тебе. Све знае кој глумац коју руку кај ќе го дигне, кај ќе рипне од карпу, дали ќе се утепа или ќе се преврти и ќе застане на ноге. И најлошо, још на почеток на филм ќе ти го раскаже крај. Куче лае ми ќутимо, бре. Ајде да ти кажу нешто тек нами. Кад се избричу, бе, се стои кој јас сам ајле ран. Па ти знаеш ли, бре, дека такој се осеќам некој 10 години помлад. Па што не се избричиш навечер пред легнување, бе? Па зашто не ми е текнало те за тој? Зашто навечер да се брич? Па не ти е текнало. Треба да ти текне на кој пут и да видиш одма са бајле резултати. Тој ќе се познава по снајку. Ајде бре, бе, се стојко, како тоа моје бричење ќе се познава на снајку? Тако е убаво да видиш кој скочи у двор ке мете, ке пое. Тој никако ондак. Бежи бре тамо, поја она, куде помалога на свадбу, јак. Па добро. Добро, ама ти да го слушаш, па так да ти е добро. Добро било. Оди бре кад грабната микрофон, па почна да вие, оние музиканти се изнервирава бре. Фрлива, тој бакшиш назад. Почнава да пакуjem ствари и одма сакав да си идем. Од 20 смо ги бре намолиле да освирим свадбу до крај. Па добро, бе, так нек смете само двор. Нек дигне прашину. Мислу, тој твое подмладување. Никако прашину. Никако.
Алергичен съм бре на прашину, ке кивам цел ден. Još той ни фали од сабале да дигне прашину, па да олелехкамо после до вечер касну ноќ. Не бива. Вие сте бе ставре много дугачко време у брак, бе, досадилови е, бе. Треба нешто ново да се проба у живот. Еве, например, у кревет да се проба нешто ново. Пробале смо ми све у кревет, баце Стојко. Не се, ти се гире за нас. Све буквално смо пробали. И знаеш ли што ми се највише свиѓа у кревет? Ребрас чипс со слименко пиво. Хај, нема га бољи, Боже. Не ти збор за едење, бе, види го он. Зборот ти за секс и тоа е дел од живот. Оно живот меша карте, а ѓавол меша прсти у нима. Тој треба да се издржи. Да, кој бре издржае со ѓавола и кој искочија на крај с njega, па ја да искочу. Оди тамо, за тој не искачам нигде со њума, така ќе си дреме дома. Ти треба, Ставре, да направиш домаќу атмосферу кога ќе улегнеш дома. Тоа е обвивка на гасови. Гасови? Па право ти, ја онда тој атмосферу увек кога улегну дома још одма. Прдно на кој здраво и одма направо атмосферу. Мисло, тој обвивку што го викаш. Ама она бре улова, знаеш ли што направи? Земе, отвори прозори и таа атмосфера, опа! Излети бре се надвор. Па после ја до вечер се мучу, па нон-стоп треба да право атмосферу. А неќе бре, тој некад не може. Ти кад сакаш, оно кад сака, иначе ќе направо белју. Не бива со зор. Оно право си со зор убавиња не бива. А музика, бе, Ставре? Па музика. Кажати бре, не му пуштам музику, одма почне да пое. Ајде, она ми си ја од оние музиканти сам од свадбу, па ја ќе почну да пакуju ствари и да си иду од дома. Мало Морген. Ке продужу ја да право атмосферу, па со кој прв попушти, тај ки иде. Имам бре мајко му како такој некако што знам како да га кажу, ете некои проблеми с притисак у последно време. Да. Оно додуше добро, овој горњи ми е добар, стабилен, ама овој долни нешто нон-стоп ми рипа. Не знам што е. Што е? Оно како бре што е и како нема да ми рипа кад виду бре какви све проблеми има овој наша држава. Па секирам се, не е тако. Доволно е само плати да ги кажеме, па заедно си плачево. Економија слаба, здравство некако никако, стално тако. Да, а образование исто. И тамо е за нигде, за нигде. А општо е познато дека грешке на доктори легав на гробишта, а ете грешке на професори легав у парламент. И сега тие исти професори се жалив дека е многу лошо. Бре, не, него треба да си признаев дека и они су погрешили. Да, и малку повише су криви за све ова што се дешава. Зашто и за тој малу плату одлучува во ние на кои они на време ги пишувале двојке и тој по ургенција. А за легање лук, па ја може да научу да легам. Ќе научу. А Бога ми по нешто и знам. Знам. Па еве знам, например, кафе да пију. И тој, знаете кога пију? Много полака. Много. Леле. Па ја бре, колку уживам у кафе. Права е штета што не работу негде у администрација. Да. Такој па да направи 1, 2, 3 кафиња. Уз паузу, нормално. И уз лукум. И уз неколку цигариња, да украду малку и од време. Ете, видите ли, значи, још нешто знам. Да украду од време. Оно такој си почнуе. Прво крадеш од време, па после друго. А општо е познато дека куде нас се работи у 2 смene, а краде се нон-стоп. Нон-стоп. Ма за такво нешто нема радно време. А има многу волја и за тој све е доброволно. Све. Па никој бре не ги тера да дава со зор. Бре, кој сака, тој ќе даде. Кој не ќе да даде, тој нема да заврши работу. Просто и едноставно, многу јасно. И за тој не се тој вика мито, него се вика мала пажња. Кажамо поеш, и тој многу добро, ај ми што кажамо, кажа цел Балкан. Кажамо спортуеш?
Спорт. Односно, тој билдаш, Малци- пежбаш, малци теретана и фудбал. Да, малци. Браво. И сак, тој све има ли некој допринос да популарност биде još поголема, женски малце повише да се интересирав? Па, да ви кажем право, шоу бизнес е такъв. Значи, мора, например, кој да е певач или музичар или глумац, значи, мора да води грижу за свое тело. За свое тело, како изгледа. Сега, тоа е нормално, кој пое, како пое. Али плюс мора да биде добар физички. Значи, тоа е нормално. Појања ги привлечуваат, значи, повише женски, али појање и физички изглед, тој привлечува плюс. Тоа е добитна комбинација и подобра спојка. И не би искрено се кажи, има ли интерес кој е женски, има ли тој фанке, Има интерес, има интерес, има И ај колки сликање. имamo много фанке, само они наши су над колко, 60, 17. Па мои су над 60, твои не знам. Сега ќе ви кажа што ми се деси. Пред едну неделю беше поја у Австрија. Оно беше 3 март, али они си слави со 8 март. Имаше околу 170-180 жена. И тој све се пред да почну да поју сликање. Тегли една, тегли друг. Да. А имаше од 17, пример, до 57. Па ти си најбови. Па мога да си мене да ме викаш да ти биду пратечи вака за тие од ПСЛ, например. И не, окей, тој колку е окей, толку и не е окей. Знаеш, кад те влечев, те па те тегли, па на една страна. Не знам, мене женска рука ми е мила и кад милуи, и кад тепа, и кад тегли, и кад влече. Свакако ми се свиѓа да ти кажа. Влечев те, знаеш, едну страна те лече друго, па да те слика, едну страна па те тегли, па ти поеш нешто, па од позади те влече. Гледаш некоја девојка. Најубави... Нели ова е месец на жене? Не, Да, само 8 март. Да ви викам, Да на жене, него месец на жене. слави се 8 март до 3 март. 8 Не, бе. март може да се слави свак ден, освен на 2 февруар. Да, освен на други певаци. Крајно. Немој ни мушки да слави втори. Никако. Да чук да му дрво. На исто мислење смо со тебе, значи не ви сакаја да слави. Кој како се определи негов проблем, али па не мора да парадира да толку состои. Па ете ми што смо, нели, она кој према женски настроени едино, ајде искочимо по купаќи и да викамо сега гледајте што имамо за вас. Не е убаво, нели, не е уредо. Бе, чисто имаш такву желју, ама од себе малце си го таиш да има, нели, малко неизвестност. У најубави години си, ама мора да те прашам, женидно размислуе ли се? Па знае дека е тешко. Још увек не. Кажувај му е некој. Још увек не. Не поразмислувам још увек, али тој мисли дека све ќе си дојде кад треба. Кад каже горниот да бидне ќе бидне. Кад каже горни да се удавиш, така се удавиш. Поразмислувам, да, али мисли дека још увек е тано. Освен такмичење Звезде Гранда или Звездите на Гранд, имаше и доста наступи по фестивали, претежно у Македонија. Кои фестивали? Македонија. Имаше прво место на Макфест. Да, Макфест фестивал, освои 2019, освои прво. И од жириот, публика и место. од сви могуќи што гласа, така? Да, све комплетно, освои прво место. Тоа исто година се дешава кај и финале на Звезда Звезде Гранд, Гранд. Да. И так поја и пред Јелену на концерт, ја беше специјален гост у Београд, и так поја на пастор Малија Адуштип, поја пред Цецу. И тај 2019 година ми е баш онај Плодна, убава плодна година. година, убава и сам имаја 23 години. И сак 23 број мислам дека ми е етен, и сак е 2023. Така да мислам дека овај Ќе биде плодна и она, не? А? Ќе биде плодна овај година. Викаш пред Цецу? Да, пред И ја тога на Пострамалија дошти пред Цецу стоја на концерт. Стоја на концерт, а? Што ще има веќе. Ај нешто да не испоеш кратко, може ли? Иначе да кажам, на Ајде. Макфест само освоја и второ и трето место. Значи, Да, посвиаме као што сака. Година. Че којга немам треќ, ајде дајте ми треќо место, не мога. Кад сака тако. Добро, ти си милен у публику, тоа е дефинитивно
затоа зашто и голем успех од Звезде Гранд да се дужи на гласови на публику, како што знам, нели, гласа публику тоа е финале, и очигледно дека твој наступ, твој начин на појање е омилен меѓу публика. Да, па да ти кажу право, таку финале, да ви кажу право. Освои... Коки како да не е тој ти слободно, не се секире. Нема везе, гледам мене ти тера работа, njega го фати кадар фати, како не ништо не е страшно. Освои 14.128 гласа. 14.000, тоа се многу гласови, од цел Балкан. Највише од Македонија претпоставljам, ама добро, цел Балкан. Да, супер, одлично. Можеш се кандидирам. Има се Кандидатура за градоначалник. Можеш. Ај нешто исполнено живо, кратко нешто, може. Што би се кара? Моја нешто може ли? Може како не може. Ајде, Твој ти го обавезно. Мој песма што освои прво место на Моје не можеш, ја не сам напишал још песму, твоја, ајде, твоја. Може. 100 пати на ден се радувам, кога име јас си спомнувам. 100 пати на ден ке речам дека морам да заборавам. 100 пати на ден ке заплачам, солзи по неја не сокривам. Не знам зошто толку боли, а без неја не можам. 100 пати на ден. Кратко. Ете зашто, вижи зашто. Па ете зашто, па нормално. За тој со тие гласови не е за џабе ништо. Па ништо не. Не ли умеш да свириш нешто? Не уме да свирам, не сум научи, остана суртук. Не свири. Не. Мартине, ти не свириш јас. Не свириш. Не да свириш нешто па да го пратиш, пошто дечко поje феноменално. Мене не ми давате да поју. Ти можеш само да збориш, нема да Може да поеш. го ставиш зашто да запојаш. Ма јас сакам да ми дава. Не. Знаеш што знам? Знам и да поју да свиру исто време. Ај баш да чуј. Озбиljно? Ај баш да чуј. Ќе ме взима после Сашо за Звезда Гранда. Имам трем. Ама само ќе пробам почеток кој. Значи поју и свиру. У исто време. У исто време па тоа Ајде да е. види. Ај. Ајде да чуј и да види. Ајде, да чуеш работа. О Шошана. Може ли да бе? О Шошана. Ама така да тераш на лагано. На лаганица. Па што има вез? Да. Може да ти ќе ме свириш свириш. дувачки инструменти и певаш. Какви дувачки? Дувачки инструменти. Јас сум чуе дека Свирчи. дувачки инструменти не се свирив. Што прави дував се? Дував се. Дали би сакај да пробаш нешто? Ти снимаш и на српски песма, така? Да, снимам. Надаш се на кариеру на цел Балкан? Да. Што су планови? Снимаја Има ли? сам ја од Гранд што ми ја тај прва, тај пола света, тај ми ја прва на српски и тај котира баш убаво. Така да сакам у план исто да снимам и на македонски и на српски. Планираш ли песму, например, како Тоше што правеше нешто слично на македонски, а после тој да биде препејана на српски? Така смо тој план. Планирамо, спремамо, још сам у фазу на бирање на песну. Така. Овој пат сакам да изберу паметно, да иду на квалитет, а не на квантитет, да изберу паметно, да смислу секако што ќе биде, да смислив тие што су со мене, што ми прави у грб. Дував. Важно е да имаш ветар у грб. Да, и да се свето испланира како што треба и да се размисли што како ќе се прави, затоа што неќу овој пут да избрзам све за месец дана заврши све и што никој чуе. Нека ќе се сработи све, треба да има јака логистика, која тоа све ќе ја гура, како што викаш ти. Логистика да дуа убаво грб изгура, и да се изгура све како. промоција да има и јака, силна. Некој спотче ќе се снимали? Да, спотче ќе си биде сигурно, затоа што сек у овој време, 21 век снимање. Ако немаш спотче, немаш музик. Убаво го правите, Мартине, обавезно мислам дека скоро за сваку песма имаш и спот и мислам дека тоа е едини начин на кој што и треба да се работи. Значи конкретно ништо, меѓутоа ќе има песми на македонски, на српски. Какви су ти односи со Гран продукцију? Кажи ми накратко нешто, пошто ви некој период наступате под нину закрилу после такмичење. Дали још увек важив тие договори, они ти организирав концерти, кажа ветар у грб, да чуваш грб, само пази. Да, чувам грб сигурно. Има свакакви? Јас чуја сам, не, има свакакви. Јас сум чуја
ali ja sam uvijek zavrtan zgrb na kudet za Tako da si ostaneš, tako je, za svak slučaj neka si bide, to je tako je. Još uvijek organizirali ti oni neki koncerti, nastupi? Pa ja imam potpišeno s njima dogovor na 9 A 9 godina to još? godine, ja sam ga potpišao 2018-2019, znači još 5 godina ima dogovor. 4-5 godina. To je znači дека delo tvoji nastupi oni ги организирав, tako ли? Зато и веројатно... Pa da, dел ми ги организира сва, дел сак и ја имам еднога мојага вчера што ми договара. Тама сакаш да се ставам, да се понудиме, на джерално си мајач. Има си човек. Пошто има си свакакви менеджер за свирке, за booking менеджер за таа емисија, така да. Па да, ја за тоа може. Штом свакакви има, може и ја да бидам. Ти све иде напред, така да и ти идеш напред како менеджер. Нагоре може да иде напред, идеш. Сак за секој од крант само емисија, интервјуа, промоција на песне, а за свирке и мало, ама тој бе само мал број. Мал број, да. Тој беше пред корону. Така Значи да, почеток, не? Да, Тоа е у да, 2019. Да, 2019 тоа беше. Док имаш вруќо, док е тазе, док има интерес. Почеток, да, сак се малце се ја осети како да се малце повлечесува, али сак... Ма и они имаат секој годину ново надпреварување, скачат нови имиња, претпоставljam дека и тој тој ги... си на право, например, нову песму, спот све си отидеш у нима промоција. Така е промоција. Отидеш 4-5 дена, за тие 4-5 дена снимаш 7-8 емисии. И тој ден снимаш по 2-3. Кој кажа Значи промоција? тега гурав убаво, така? Да ги изгура материјал. Да, месец и да иде емисија, пример, на 3 дена и да сидиш. Кој спомна промоција? Като Е, буде јас на промоција. Еве од наши пријатели, Бучен Козјак, едно пакетче за тебе, не е нова година, ете, земи си таму изволте, малку да се освежиш. Фала ви пуно. И пред да се освежиш, да зачистиш осталчина, што ќе едеш, или и околина да ти биде чисто све, одарис. Еве, тој не е новитет, од овој емисију, ти си прв што добиваш. Јас сум си прв. Да, овакви поклоник има још. На куде убаво. Не, ви сме наши пријатели што су на емисију, што ете не подржуев и што ни дава ветар у грб, како што кажа ти, и ми пазимо. Ама со грб завртено на година. Не, позима стоим се поштени луѓе, тој ми не се, ово ми су проверени луѓе, од постару генерација. Посакују ти још многу успеси да ти се оствари све што си замислија. Више такмичења од тип на Звезде Гранда нема, посакују ти победа на фестивали. Фала не мора да остане туи само тој прво место од Макфест, ако има и други фестивали, и да продолжиш само такој. Куманово, а и Македонија се гордеја со тебе. Фала ви пуно, па да сте живи. А ви фала ви пуно на покану ешен пут и мора па да ви го пофалу емисију, заради тоа што стварно е одлична. И ако продолжите ова, кој ќе биде една од најбољи емисии у Македонија. И ми сме млади, ово време. Никад не е касно. Чекај, зашто ми персираш цело време? Зашто не кажеш дека можу да биду најбољи? Не бе ти, ви. Ја имам Ви вика, ви. А, ја не знам, ја мислам дека ме почи малку, али да. Фала ви по нашем. Тато бе, од што ти е помодрело око? А што? Од мислење, синко. Како ме тато од мислење ти помодрело око? Тако е убаво. Мислеше, мајка ти ке ме промаши с пепелјару, она ме погоди. Партнери на Нема љутиш и најдобрите од Куманово. Генерален спонзор минерална вода Визијана. Спонзори Алфи Техноцентар, сокови Кватро и Сано, млечни производи Бучен Козјак. Помагатели детергенти Арис, Тетра Мебел. Запознајте го Алфи,
Хумано ангажиран, со цените реален, во понудата интересен, благороден за секое домаќинство, за комотен избор на сите производи, GPS име љубезноста и нека ве води, значи и изглед и карактер. Мило ни е што се запознавме. Алфи Техноцентар во Куманово и Скопје. Мат. На здравје. И за здравје. Зашто за здравје? Затоа што е најбогата со магнезиум, за правилна хидратација и физичка активност, за намалување на стрес и мирен сон. Значи, на здравје, за здравје и ај са здравје. Природна минерална вода Визијана МГ 290. Газда! Колко е газа толку ти домаќин. Кажи, мајсторе, кажи! Дојди малку. Слушај ока, ќе купиш едно 10 штекера. Од куде? Било од куде, не е важно. И ќе земеш едно 50 метра кабел. Било од куде? Како бе од било куде? Не од било куде, па се струи ли да те утепа? Од кабел кој ќе земеш. Од... Ај, мајсторе. Мајсторе. Од кабелко. Од кабелко, ама дебелко. Глеј. Фабрика за инсталациони кабли со врвен квалитет. Кабелко Мак, Куманово. Мајсторе, свети унутра, Абе, нели велат крушата под круша паѓа, па така ако биле дедо ми и татко ми стиснати, да не речам скржави како што наведов во најавата, морав да се обидам и јас да бидам каскатлија. Односно, домаќен човек како што милуваат тие за себе да кажат, кој ќе успее од ништо да заштеди нешто. Значи немаш ништо, одеднаш имаш заштеда како нешто. Па така 5 години решив и му ја земав пензијата на дедо ми. Иако тој толку време веќе беше починал. И нормално бе. Државата немаше слух за овој мој обид да придонесам нешто за себе и семејството, а така и за идните генерации наши поколенија, и ме дадоа на суд. Судијата строг, што да ви кажам. Намуртен, лош, целиот таков, како веќе да беше донел пресуда која ме осудува и само ме прашал нака формално. Зошто бе ти си ја земал пензијата на дедот, иако тој бил починат веќе 5 години? Епа, затоа господин судија одговори владно. Затоа што ако можел 5 години мртов да гласа, може и 5 години мртов пензија да зема. Заштеда? Сега, ај малку да ви заштедам и јас на времето, за да ви остане и за други полноќни активности. До идниот викенд, кога доаѓаме пак заедно со минералната вода Визијана, за убава и свежа мисла, како и илјадници производи од Алфи Техноцентар, сокови Кватро и Сано, млечни производи од Бучен Козјак, детергенти од Арис и удобни лежаи од Тетра Мебел. До тогаш, чао! Јас се пред некој време... А уопшто е познато дека не е познато за мене. Како бе, тато, од мислење ти помодруело око? Па тако ми помодруело. Не сакајќи со педелара во глас. Оние кои се радосни се радуваат и прославуваат на свој посебен начин. У последно време Стојко, ја кад се... Пип. Ај, како бре нема? Како нема да ми рипа? Ке те виду.